Драги мои, до мене е среќниот добитник на Hyundai Bayon на главната премија од Instant Plus од 7x7. Честитки велам за Александар, кој што е роден во Велес, но веќе 10 години живее во Скопје. Честитам од срце. Ова се клучевите за тебе. Александар, колку време си играч на Instant Лотарија? Често. Неку знае колку, ама често знам да купам гребки и да гребам. Кажи ми сега вака, моментот кога го изгрева среќниот инстант лос од добивка автомобил Hyundai Bayon, кога се случи тоа и каква беше твојата реакција? Возбудлива, едноставно полудив, како да кажам. Да. Окей, супер. Со кого ја сподели среќниот? Фамилијарно. Каде го греваше лосот, на продажното место или дома? Не, во мојот стан, дома. Ага. Фамилијарно. И кому се јави најпрво? Па, другари, екипа. Што ти кажате? Со среќа, со здравје си ја возиш, поселовме се, подруживме, почастивме малце и таа. Добро, што ќе им порачаш на сите оние играчи на Instant Лотаријата? Кога тогаш ќе дојде среќа, да, ако се упорни, ќе дојде среќа така и секој. Треба да игра, треба да верува, да, нормално. Нормално, да. А ти благодарам и ти посакувам среќа во понатамошното играње. Ти играш и понатака? Се надевам, да. Честитки уште еднаш. Пријатно.